Се враќаме во студиото. Арсовски, сакам да ве прашам, на почетокот на емисијата, тоа што ви го кажа Сарачини, тоа е една од главните перцепции за ВМРО ДПМН, он рече анти-албанска, но еве, јас би кажал дека дефинитивно мислам дека има проблем ВМРО ДПМН со довербата кај албанските гласачи, тоа го покажуваат и сите анкети до сега направени, каде што ВМРО ДПМН ми се чини нема ни 1% поддршка. И тоа мислам дека за вас политички е дефинитивно проблем. Особено со последниот феномен на гласање на албанските гласачи за македонските партии, тоа што му успеа на заев на последните избори, па и на претседателските. Како имате ли стратегија некаква во тој поглед? Далеку сме ние од албанска партија, морам тоа уште еднаш да потенцирам. ВМРО ДПМН е партија која што има и нуди можности за сите граѓани на Република Македонија. Во однос на рейтинзите, не би ги коментирал рейтинзите, знаете зошто? Како што рековте, имаше феномен кој не верувам дека ќе се оствари уште еднаш. Феномен каде што, да речам, еден цел контингент на албанци гласа за СДСМ и Зоран Заев. Знаете зошто не верувам дека уште еднаш ќе се оствари? Мислам дека треба малку повеќе да се заангажира на реалните и суштинските проблеми Заев и СДСМ, а нема да се оствари затоа што уште еднаш се виде дека Зоран Заев и СДСМ ги изманипулира граѓаните. Има едно огромно лицемерие. Него само сакам ова пак по-конкретно. Вие мислите дека немате проблем со албанските гласачи, бидејќи знаете што, кога ги кажете да не ги гледаме рейтинзите, има и статистичка грешка, ја знаеме таа од 3% и... Точно. Но сите анкети, сите, покажуваат толку ниска поддршка, што и таа статистичка грешка да ја ставиме, пак ќе биде таа премногу ниска. Затоа ве прашувам. Но мора едно друго да признаеме. Тоа е дека суштинската работа во Република Македонија, дека не треба да се гледаат анкетите во делот македонци и албанци. Да, треба, затоа што кој ќе биде мандатар во новата влада. Но па вие постојано ве Арсовски нагласувате дека ВМРО ДПМН е води кај македонците. Води и се зголемува таа доверба кај македонците. Вие нагласувате. А ваму не треба да ги гледаме етнички гласовите. Ги повреди чувствата на македонците. Како тоа ги повреди? Скапо. Како тоа ги повреди? Од страна на граѓаните не, на следните избори. Не баш ме интересира што тоа направи. Но да се вратам не на првичниот влада да ме интересира. Многу е клучно дека ВМРО ДПМН во новата програма, но и претходните, каде што реализирало проекти капитални инвестиции, нудало за сите граѓани на Република Македонија. Ние не сме ги делеле на македонци, албанци, турци, роми или власи или бошњаци. Тоа ќе биде и новата програма на ВМРО ДПМН за идната влада која што ќе освоиме на 12 април. Знаете зошто? Затоа што она што може да се види на други анкети, што најмногу им пречи на граѓаните, е дека економијата е руинисана, здравството е руинисано, правосудниот систем е руинисан, социјалната заштита е руинисана, руинисано е здравството. Значи, кога ќе отиде граѓани на Република Македонија во болница, каде што гледаме сега здравство како функционира начело со една криминогена група во Министерството, не го прашуваат ти албанец и македонец или турчин, туку гледаат да го излечат и да го спасат. Ние немаме квалитетно здравство. Така да суштинската проблематика на Македонија е многу подлабока од дали тоа ВМРО ДПМН има на анкети гласови од албански гласачи. И пак ќе потенцирам, ВМРО ДПМН води кај македонците и таа разлика се повеќе се зголемува. Но има и една друга разлика каде што СДСМ драстично опаѓа. Напротив, ние ги гледаме како граѓани на Република Македонија. Ама нагласувате дека македонците демек ВМРО, кога ќе влезе болен човек во ова здравство кое што е руинисано, не го прашуваат од кој етникум е. Туку оваа влада треба му понуди решение со квалитетно здравство и образование и се останато. Ако некоја политичка опција добие 500.000 гласови на македонците, а некоја друга политичка опција добие 600.000 гласови на другите, кој треба да владее во Македонија? Не политичка опција. Не е вака. Видете, си карикираме. Никогаш не 500.000 македонци гласале за едни и 600.000 албанци, бошњаци, роми гласале за други.
освоиле политичките партии, а она што го видовме како ги придобиле тие гласови минатите избори Ги придобиле затоа што вие ги оддалечивте албанците со тиранската платформа. Не, Им кажувавте најгнасни работи за Петри, них. ветивте 300 пилоти во Рачиново. Какви 300 Вие ги пилоти? подценувате граѓаните. се тоа, глупости се луѓето тоа. сами сведочат. Тоа е недоразбирање јазично и тоа е глупост. Верувајте Никој дека не вие ветувал 300 пилоти во што го Рачиново. ветивте, како И едно тоа општество за премиерот сите. го објасни. Дали и ајде, вие- ама вие дали- го користите дури за 300 Не, пилоти се видете, лепите, толку сте очајни. Граѓани- За една погрешна интерпретација на човекот Нема од Рачиново на кој што Зоран не Заев разбрал, не може да би му се убаво верува што на му ниту едно збора. објаснување. Знаете зашто? Затоа што од денес за вчера Абе, во минута Арсовски, менува ставно. нема 300 пилоти во цела Македонија, нема 300 Кажете му го тоа на пилоти. Заев утре на Не, колегиум, не кој на ќе Заев, видите, мене не ми него го кажете, јас го знам. вие еден лапсус на еден човек таму од Рачиново Ама, на видете екран сега, го представивте како Повторно кажа дека не било лапсус. Така Што да не, ве што молам, кажал човек? бидете Дека малку отишол сериозни. некој им рекол 300 пилоти од Рачиново Ако ќе сакаме вработи. ние да градиме сериозна држава и едно општество за сите, треба да се стабилизираме малку и фокусираме на сериозните проблеми. Како што се здравството, правосудството, економијата, каде што се бенефит фокусиравте имаат 12 сите години граѓани. и ви ги покажуваат индексите, Ма што реализиравте резултатите. вие сега? Во економијата повеќе инвестиции од Добре, бе, ВМРО кажи ми, да помане, дали повеќе го вработување од ВМРО реновиравте да помане, училиштето Кирил повеќе Печиновиќ во нови Тетово, фабрики каде од што ВМРО учат? да помане, има нови училишта, други се отвараат сали, се Каде отвараат. се отвараат сали? Па сега секој ден еве гледате во медиумите Арсовски. И ја Вие спомнавте знаете дека социјалната се заштита. мислат луѓето дали има се спроведе директор во целосно Агенцијата за млади спорт. деинституционализација, се крена социјалната помош, се крена минималецот на 14.500 и вие велите пропаѓа социјалната заштита. А да, уствари, вие бевте против минималната плата да се качи, Ние така? воведовме минималната плата. Ма ја вовед, како ја воведов? Така со закон. Да, и пред- колку беше? Пред години. Колку беше? Согласно онолку Колку колку што беше? дозволува економијата. Вие дали гледате значи, 14.500 дека Стопанската не дозволува комора економија. Не дозволува руинисана економија. Која Ја што е до мене, руиниса? што е до мене Арсовски, треба да биде економските трендови минималната се плата движат многу на 5 повеќе. на 10 години. Но мораме да ја согледаме реалната ситуација. Стопанската комора ви кажува дека вие Која тераше да пишти и да вришти економијата и бизнисите? Го слушнаме во вашите разговори. Нема фирма што не е изрекетирана. Ајде, Како околу да ви рекетирањето сега. Дали сте Рекетирањето дали е го сега на следите суд. случајот? На суде. На кој суд? На суде сега судот на има Заев? обвиненија. Каков на Какви Заев? обвиненија? Повторно ќе ви кажам, тефтерчињата не се на Заев. Само да ве прашам. Еве Други бидејќи- се тефтерчињата. бидејќи сведокот Во други раце. Бојан Јовановски Во ние кажа што ги застаруваат делата на вашите Петри, функционери, во тие раце се бидејќи тефтерчињата сте и судството. секој ден во владата вработен. Кажете ми Не сум да вработен, А добро, не хонорарец. сте, ама таму сте, да. Дали можеби знаете кој е функционерот од СДСМ и од владата кој што бил кај Бојан Јовановски и е изнел торбата од дома? Тоа го кажа самиот Бојан Јовановски. мене ме интересира тоа што ќе го кажат судските органи и таму е Видете, јавно судењето, идат новинарите. Судските органи одамна ја водеа целата истрага. Сега има, непрофесионално. пазете, имате специјален јавен обвинител поранешен во затвор, Кој во што- притвор. Значи, Ете, дали тоа во ваше ова да го време се коментирам. случило? Зоран Заев самиот знаел уште во април мај дека имало случај на рекет од Катица Јанева. Зоран Заев во и го јуни пријавил месец, тоа. во И го јуни пријавил месец тоа. никаде нема службена белешка дека го пријавил. Да, и веднаш во јуни месец па имате Зоран Заев, уште кај еден што разговор знаел- кој што протече каде кај што знаел- самиот имплициран Камчев Петри, вели овој Истиот Зоран овој Заев вика да ја го пријава. штитеше и ја номинираше за јавен обвинител во јуни месец Катица Таа е Јанева. номинирана од Никола Груевски, добро го знаете вие. да не се А лажеме. Зоран Заев во тој момент даде Мислам политичка дека изјава дека излеговте од стои полосек зад институцијата. И треба да Стои ја зад завршиме тема, институцијата која почнате што да беше под говорите напад. работи кои што Ама не вие знаете кореспондираат добро. со реалност. Ама која предложи Катица Јанева за обвинител специјален? Во Дали знаете предпржинскиот дека договор. целото специјално јавно обвинителство е дувло на непотизам, на роднини и кадри на јавните обвинители и на Да. СДСМ? И Дали тоа- знаете дека сите функционери И на тоа СДСМ сега биле се на дебатира платен јавно, список на има СДСМ? антикорупцијска комисија која што истражува такви случаи, за разлика од вас,
Во ваше време која имаше Кажете ми антикорупцијска, каде еден што случај- главниот антикорупционер вели не смее да се дебатира за Кажете имотот ми на премиерот. еден Тоа е случај амин каде за што- век еден векова случај затворено кој што сте го прашање. донеле до самиот крај. Ама не треба ние да носиме случај до крај, има антикорупцијска комисија, независно тело. Не треба власта извршна да носи во суд случај до Независно крај. тело кое Има што независна судска власт која што самата ќе си покаже дали има интегритет или нема. Петри, Многу едноставно. Работа на Мислам власта дека е во со делот на реалноста- Министерството за внатрешни работи. Далеку Значи, сте од ако реалноста. обвинителството и нареди да уапси некој, да го уапси. Очекував Или ако по-суштинска полицијата дебата- има сознанија, да и ја очекував суштинска дебата, ама го добив она што постојано го правите. Констатирате работи, манипулирате со тези етнички гласови. Велите дека никогаш нема да се повтори гласањето на албанците од 2016. А ви се повтори со Пендаровски, ви се повтори на локалните избори. потсетам Сакам да ви дека кажам, се отвори постојано се случај во лага, во како да ви јавното кажам. обвинителство каде што на 4 секунди гласаа во одредени општини. Велите, Докаде е тој нудело случај? за Петрит, сите инфраструктура Петрит, ВМРО. Ајде, Петрит, кажете И ми докаде е случајот со погледнете оние каде ги гласачи отворивте на 4 првите економски секунди. зони. Значи многу едноставно, Да ве погледнете потсетам како дека во сте ја Тетово има распоредиле. економска зона Све и во затрупавте Кичево. во Скопје со Скопје 2014. Тоа беше Прошетете вашата малку- инвестиција. Прошетете малку 600 и низ кусур другите, милиони низ другите евра градови. потрошивте во Скопје на нешто што се распаѓа. Театарот тече после 5 години, нова зграда. Петрит, на 20 милиони имате изрекетирано од бизнисмени, Абе, ве кој молам, јас? смешни сте. Ама вие се Мислам дека на треба да 20 пренасочиме милиони, дебатата 600 милиони евра фрливте Јас, во крџа, бронза и во со- гипс. Јас се расфрлате со извинувам, несуштински нема да ја Како нема не да ја- суштински 600 милиони евра? Сега за вас се суштински 1,5 милион евра рекетот што го збори Орце Камчев е посуштински од 600 милиони евра што ги фрливте во ѓубре. Како тоа? јас- Кој ви се мери? Добро, јас се мерките? извинувам, но Криминал Па и криминал видлива со работа. криминал. Не е така. Криминал, зграда што тече за 5 години, нова зграда, преплатена, кажана дека ќе кошта 6 дотерана до 40 милиони Петри. и тече за 5 години, не може да не е криминал. Добро, јас нема да ја пренасочувам дебатата, туку дебатата заврши, значи не истече времето. Арсовски истрачини, ви благодарам на двајцата за учеството Благодариме за во можност. оваа емисија, а вие, почитувани гледачи, следевте уште една дебата, останете со нашата програма, следува информативниот блок.